Во премиерниот настап во Втората македонска футсал лига, Кочани ги оправда и своите и очекувањата на спортската јавност и со 7:2 ја совлада екипата на Фифи од Пробиштип. Но не одеше сѐ така гладко, особено во првото полувреме, по кое резултатот беше нерешен 1:1. Најефикасен во домашниот состав беше Љупчо Коцевски, кој постигна дури четири погодоци, сите во вториот дел, во 29-тата, 32-та, 33-та и 35-та минута, и беше инспиратор на високиот резултат со кој победи неговиот тим. Уште тројца играчи се запишаа во листата на стрелците: Балдедовски во 10-та, Деспотов во 28-та и Велков во 37-та минута. Головите за Фифи ги постигнаа Иванов во 6-та и Јовчевски во 40-та минута. Заради некоректен однос, гостинскиот тренер Петровски заработи црвен картон на мечот. Осогово остана непоразен во македонска каменица, но ремито од 1:1 има горчлив вкус, затоа што кочанскиот третолигаш пропушти шанса да си замине со полн плен од ова гостување, откако Коцевски не успеа да реализира 100-процентна шанса во последните моменти од мечот. Слога 1934 очекувано со минимални 1:0 го совлада Карбинци во Виница. Чешиново исто така славеше на домашен терен над Работник со 5:3. Останати резултати од колото: Напредок Здравје Радово Беласица 0:2, Тркања Баби 0:1, Брегалница Гола Кјака 1:1. Натпреварот Астибо Рудар во Штип беше прекинат при водство на домаќините од 3:1 поради упад на гостинските навивачи на теренот во обид да се пресметаат со противничките играчи и полицијата. На табелата води Беласица со 31 бод, втора е Слога 1934 со 27, Баби се трети со 22 бода, а Осогово на четвртата позиција со 20.